Од утре сите заинтересирани за проектот Купи куќа за млади ќе може да се информираат во канцеларијата Купи куќа, купи стан во Министерството за финансии. Луѓе од проектот Купи куќа, купи стан ќе им стојат на располагање на граѓаните секој работен ден до 15 часот да им објаснат која е постапката за аплицирање и кои се условите кои апликантите треба да ги исполнат. Само 80% субвенционирана месечна рата или 100% покривање на учеството преку проектот Купи куќа за млади. Граѓаните до 35 години можат да откупат и градежно државно земјиште со почетна цена од 1 евро за квадрат. Нивниот пристап до собствен дом е олеснет и преку бесплатните проекти за типски куќи кои неодамна ги промовираше Министерството за транспорт. Користењето на бесплатните проекти за изградба на куќа, преку кои што се заштедува 900 до 2000 евра за изградба на куќата од семејниот буџет на оние лица кои што сакаат да се стекнат со собствениот дом. Во следниот период ќе спроведеме една добра информативна активност преку која што ќе ги запознаеме сите потенцијални корисници кои што се многу, кои што влегуваат, ги исполнуваат условите кои што се предвидени со проектот Купи куќа, купи стан, за да им ги доловиме конкретните модалитети. Корисниците на проектот може да земат кредити повисок од оваа сума, но субвенцијата ќе го фати делот на кредитот до 50.000 евра. Сите средства кои владата ги доделува преку двата модела на проектот се неповратни. Условите за субвенционираниот проект Купи куќа за млади ги исполнуваат поединци до 35 години со приходи до 900 евра, како и брачни парови во кои барем едниот партнер има помалку од 35 години, а имаат вкупни приходи до 1300 евра. Инаку, само за еден месец од интернет страницата на Министерството проектите биле симнати 8400 пати.